Дали се отстапувало од документацијата при градбата на стамбено-деловниот комплекс Космос, синот на Фијат Цановски Сефер не знаел, но се обидел своите пријателства со политичарите, пред се со поранешниот министер за транспорт и врски Милјана Киевски, да ги искористи за да спречи рушење на објектот, чија завршна градба се разликувала од она што е предвидено со дозволата за градење. Покрија на Киевски, Цановски стапил во контакти со поранешниот премиер Никола Груевски, првиот човек на Дуј Али Ахмети, Муса Джафери, а неговиот татко пак помош побарал директно од градоначалникот на Гази Баба, Тони Трајковски. Ова денеска пред судот во случајот ТНТ на специјалното јавно обвинителство го кажа Сефер Цановски. Кога разбрав дека дозволата е одземена, пробав да стапам во контакт со Милјана Киевски, Никола Груевски, Али Ахмети и Муса Джафери. Го замолив Груевски да не оди во таа насока. Сефер Цановски не беше сигурен ни точно кога биле остварени средбите. Пред судот кажа дека било како било одземена дозволата, а во исказот пред СЈО дека тие биле остварени пред тоа. Мислев дека наведените средби се остварени 1 до 2 месеци пред да се одземе дозволата за градба на Космос. Покрај средбите со политичарите од тогашната власт, Цановски разговарал со Орца Камчев, кој бил негов сосед, бидејќи тој бил близок со поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков, во обид да го спречи рушењето на Космос. Иако Сефер Цановски пред судот тврдеше дека тој нема никаква функција во фирмата Фине ДОО, барањето за подготвителниот проект било подпишано токму од него и тоа пред добивањето на одобрението за градба. Пред судот денеска во улога на сведок беше директорот на агенцијата за катастар Борис Тунџев, кој во 2011 година бил потписник на геодетскиот елаборат, кој бил направен по барање на фирмата на Фијат Цановски. Тој кажа дека со фактичката состојба каква што била во тој момент, Космос не можел да се впише во катастарските книги.